Јас сум Мирослав Маринковски од село Копанце, член на црковниот одбор и организатор на оваа традиција. Значи, како што гледаме сите, денеска беше успешно, весело и се надаваме дека други години ќе биде исто весело и успешно. Оваа Василица потекнува, кај што по слики што имаме во црква, од 1973 потекнува, значи уназад 50 години имаме слики, значи уназад уште 20-30 години. Значи, околу 80 години нашево село традицијата постои. Се надаваме дека уште ќе постои. Јас сум Зоран Николовски, јас сум оваа година кум, го презедов кумството од татко ми и посакувам све најубаво на сите што гледате ова. Годинава баш беше супер, излезе бајаџи народ, нашминкани, дотерани, направивме некоја атмосфера. Се надевам до година уште подобро ќе биде и му посакувам среќа на следниот кум после мене, све најубаво до сите. Добар ден. Јас сум младенечниот кум, Борче Ристовски. Сакам да им честитам празникот на сите, на сите, особено на Копанчани. Среќна Василица, среќна Стара Нова и сакам овој празник да продолжи со многу години, со многу години, од кога сум мал. Значи, од моето детство, кога сум, овој празник го чествувам секој ден и секоја година, значи, секоја година. Се гордеам со ова. Сакам оваа традиција, колку сме, толку сме, останавме. Ама да продолжи помасовно и побогато од до година. И наредна, и наредна, и секоја година сакам и сите гости од страна да присуствуваат на овој фестивал. Значи, ова мора да продолжи, ова е село Копанце, Василицата, значи, е под мотото Копанце. Копанце секогаш раснало вака со овие деца млади кои што традицијата га продолжуваат уште ден денеска и се надевам во иднина ќе продолжал така. Копанце, едно мало село кое што раснало со години и егзистира сега со многу жители и иднината на децава, верувам, ќе биде секогаш убава и со среќа и животна егзистенција во село Копајнце, затоа што на некој начин сите млади деца се вработени. Се најубаво за сите, посебно за Копајнчани, и традицијава нека остане за многу години. Ви благодарам, се надејамо и ќе биде така. Ја. Јас сум Цене Ристовски, роден во село Копајнце, со живот до 37-та година, од 30, мислим, 37 година старост, од тогаш во Америка, и во Америка више 35 години, 36-та година ова ми е, и неколку години уназад доваѓам и се затечувам на овој ден и баш ме радува, ми е мило што традицијата останала заувек. Имам убава црква, во црквата секогаш се приредува забава по повод овој ден и се поканети сите кои што изразуваат желба да го посетат Копајнце денеска.